Да ја погледнеме првата задача од тестот број 10. Веќе знаеме од втор тематски тест по математика за седмо оделение. Задачата гласи: Одреди го ортоцентарот на триаголникот што е даден на цртежот и означи го со H. Задача како за првата задача од претходниот тест. Ортоцентар. Пресекот на висините на триаголникот. Не ги повлекуваме сите три висини, доволно е две. Висина беше нормално растојание од било кое теме до спротивната страна. Користете го правиот агол на вашиот прибор на триаголникот или легерот. И од уште едно темињата ќе повлечеме висина. Ако сакаме од темето А да повлечеме висина, страната БЦ мора да ја продолжиме низ темето С. Ако сакаме висина да повлечеме од темето Б, ќе мора да ја продолжиме страната АЦ низ темето С. Сега, висината од темето А ќе биде некаде овде, нормалното растојание од тоа теме до продолжението на страната. Имам двете висини. Продолженијата на висините ќе се сечат во една точка, а тоа ќе биде ортоцентарот H. Да. За ова добивате 10 поени. Благодарам на вниманието.